Почитувани медиуми, драги новинари, дозволете ми најпрво од името на Детската амбасада за сите деца во светот, како и од моје лично име, да упатам честитка до сите вас присутни и македонската јавност по повод новогодишните и божикните празници, со желби за љубов, мир, здравје и благосостојба. И во време на пандемија, која му пркоси на светот, ние со поддршка од нашите пријатели, пријатели на децата, не дозволивме божикните трпези да останат празни на повеќе од 500 деца од целата наша држава. Водејќи грижа за нашите најмили, кои се иднината на овој свет, на нашата држава, поради неможноста од физичко присуство, оваа година нашите активности се насочени повторно да внесеме радост во детските срца и да ја предизвикаме таа мила детска насмевка на малите срца. Со тоа што испративме новогодишно пакетче и оброк во домовите на повеќе од 800 деца, односно 600 пакетчиња и 200 оброци од најзагрозените социјални групи, целни групи, но и за членовите од Детската амбасада и партнерите на нашата организација. Целта и значењето на овој настан се мотив за нашата посветеност кон единството на децата, сплотени под едно небо, без никакви разлики по верска, етничка, јазична или било која друга определба на децата. Децата се само деца. И пандемијата нема да представува пречка за нас да го посветиме вниманието на нашите најмили во празничните денови. А тоа па макар и било и на овој начин. Традицијата по 15-ти пат ќе го потврди нашето посветено делување за нашите најмили, за нашата иднина, нашите деца. Едно небо за сите деца. Започнувајќи од 2006 година, Божикниот ручек се одржува веќе јубилејни 15 години, како централна манифестација, што го одбележува почетокот на секоја наредна година, со благослов на МПЦ и поддршка од градоначалникот на Општина Прилеп. И оваа година опфативме традиционално повеќе од 500 деца од целата територија на нашата држава. Децата кои се опфатени се од Прилеп, од Скопје, од Штип, Охрид, Струга, Битола, Крушево и од други градови и општини ширум државава. Може би 800 деца нема да седнат на заедничка маса, но виртуелно ќе се дружат на нашата, преку нашата страна, на социјалната мрежа Facebook, каде ќе ги објават и фотографиите од приемот на Божикното пакетче. Заклучно со овој 15-ти јубилејен Божикен ручек, вкупно ќе бидат опфатени околу 7800 деца. Тоа е голема организација, која во вакви услови бараше голема посветеност од нас. Но нема поубаво чувство кога знаеш дека внесуваш радост на едно мало, а големо срце. Големи се срцата на тимот од Детската амбасада за сите деца во светот и бројните волонтери кои се вклучија во намерата за успешна реализација на оваа активност. Како и секоја година, нашата порака и нашето мото едно небо за сите деца. А тоа значи децата да се почитуваат меѓу себе, да нема дискриминација и насилна комуникација, да преовладува толеранција и сите ние заеднички да придонесеме кон градењето на нашето општество, бидејќи децата се нашата иднина. Вредностите кои се промовираат со самиот настан се еднаквоста, љубовта и мирот помеѓу децата. Тоа пак води до нашиот постулат на програмските задачи на Детската амбасада, дека сите деца се исти и еднакви во остварување на нивните права, односно дека ништо не е побезначајно од среќата на детското лице. Па затоа на оваа Божикна трпеза, на ваков индиректен начин, учество имаат деца од други верски заедници, од исламска, католичка, еврејска и евангелско-методистичката, кои заедно ќе празнуваат.
Со благослов на јубилејниот 15 годишен Божиќен ручек од неговото високо преосвештенство, митрополит Преспанско-Пелагониски и администратор Австралиско-Новозеландски, господин Петар, започна и подготовките. И со поддршка од 500 пакетчиња од градоначалникот на Обштина Прилеп, господинот Илија Јовановски. Успеавме да ја постигнеме оваа бројка, не заборавајќи ја дополнително поддршката оваа година од 50 пакетчиња од доктор Ванчо Чифлиганец од Адора Инжиниеринг од Скопје, како и други обштествено одговорни граѓани. Оваа година, поради пандемијата, на Божикниот ручек нема да се доделува најпрестижното признание за обштествена одговорност, орден за носител на мирот и плакета за пријател на децата, но тоа ќе биде направено понатаму во некоја следна активност, кога тоа ќе го дозволат можностите во текот на оваа година. Ова измината година сите аплаузи и почит одат кај целиот медицински персонал во нашата држава. Организацијата на овој 15-ти поред Божиќен ручек за повеќе од 600 деца успешно се реализира благодарение на тимот од Детската амбасада, Обштина Прилеп, Алкалоид од Скопје, Кромберт и Шуберт од Битола, Адора Инжиниеринг од Скопје, Прилепска пивара од Прилеп, Млекара Аде Битола од Битола, Винчини од Виница, Фан продукција Зоран од Прилеп и Карго Експрес од Битола. Медиумски покровители на овој настан се Канал 5 телевизија, Македонска радио телевизија, Наша ТВ, Тера телевизија, Сити медија, Радио 5 Чоки и Радио Пела. И веб порталите Шеталиште, Маркукуле и Инфокомпас, на кои од името на сите деца неизмерно им благодариме.